Повратникот во првата македонска фудбалска лига, Македонија Ѓорче Петров, представи ново засилување. Се работи за искусниот напаѓач Мирсад Рамиќ. Новото засилување на Лавовите го прави својот прв интернационален предизвик. Досега тој настапуваше во родната Босна и Херцеговина, а доаѓа од редовите на Игма Коњик. 32-годишникот во својата кариера има настапувано за Тузла Сити, Слобода Тузла, Гош Габела, Слога Љубуски, Звезда Градачац, Железничар Сараево, Травник, Турбина и Горазде. Во својата кариера, Рамиќ два пати го освои шампионатот на Босна и Херцеговина со екипата на Железничар Сараево во сезона 2011-2012, како и во сезона 2012-2013. Потоа Купот на Босна и Херцеговина во сезона 2010-2011, исто така со Железничар Сараево, а пак во сезона 2016-2017 со екипата на Гош Габела го подигна шампионскиот пехар во Втората лига на Босна и Херцеговина. Претходно, Македонија Ѓорче Петров ги промовираше голмот Ристе Јанков, потоа Дарко Глишиќ, Мухамед Елмас и Мартин Талаков. Екипата на Шкупи за новата сезона се засили со Луис Фелипе Рибеиро, кој игра во средниот ред, а доаѓа од Академијата на Спортинг Лисабон. Прволигашот Тиквеш од Кавадарци за новата сезона во првата македонска фудбалска лига се засили со Кристијан Ѓоргиевски, кој треба да биде вистинско освежување за тимот од Кавадарци.